Целиот медицински персонал, предводен од доктор Таше Трпчевски од болница Плодност во Битола, се вклучи во хуманитарната акција за помош на настраданите од поплавите во подрачјата на Србија, Босна и Херцеговина и Хрватска. Болница Плодност се активира во насока на помош на настраданите лица, кои меѓу другото, како што вели Трпчевски, постоеле повеќе причини. Болница Плодност несебично се вклучи во акцијата за помагање за елементарната непогода која што ја снајде Србија, Босна, Херцеговина и Хрватска, од неколку причини. Прво, заради тоа што е хумано, а ние сме хумани доктори, сестри и медицински персонал. Второ, заради тоа што јас завршив субспецијализација во Србија. Трето, заради тоа што моите деца завршија факултет во Србија. И четврто, заради тоа што имаме многу пациенти кои што доаѓаат кај нас да лекуваат стерилитет од Србија. И имаше многу причини за да им помогнеме на овој народ кој што некако мене ме, овај, задолжи. Следејќи ги насоките и апелите на хуманитарните организации на погодените држави и апелот на Црвениот крст на Република Македонија, помошта во хигиенски и медицински препарати е меѓу врвот од потреби за да им се помогне на населението, вели Трпчевски. Оттука Плодност ги презеде сите активности за реализација на донацијата. Сумата е скромна, околу 60-тина илјади денари. Се состои од памперси, влошки и дезинфекциони средства. Меѓутоа, на Српско-македонското друштво им стоиме на располагање во Битола за наредна финансиска или материјална помош. Од болница Плодност велат дека и понатаму ќе ги следат состојбите и развојот на ситуацијата во поплавените региони, со цел навремено да одговорат на апелите за хуманитарна помош, кои ќе овозможат што полесно надминување на оваа катастрофална непогода.